Телевизија Алфа нема што да крие и силниот притисок од институциите на системот зад кои стојат центри на моќ во и околу владеачката партија ќе го издржиме, порачува управителот на Алфа Јани Бојаџи. Објаснува дека контролите од државните органи се многу чести од првиот ден откако дошол на директорската позиција, а последниов период станале се позачестени. Инспектори од организиран криминал при МВР, како што самите кажале, по налог на обвинителката Вилма Русковска, проверуваат случајот пред неколку години за кој веќе судската постапка е во тек. Во исто време и покрај ваквиот чуден потек на обвинителството, увид во финансиското работење со други правни субјекти на телевизијата врши финансиската полиција, но Бојаџи вели дека покрај тоа што е нивна задача, тие барале увид и во телевизиската програма, што според него никако не е својствено на една демократска држава. Тој потенцира дека ова претставува јасен, иако апсурден обид на власта да врши притисок врз единствената критички расположена телевизија. Тие дополнително, на мој шок, морам да признам, побараа увид во програмските содржини и увид во производите на Алфа телевизија. Ова е нонсенс. Финансиска полиција во европска демократска држава да се занимава со содржините кои ги произведува некоја национална телевизија, потсеќа, малку е режим, потсеќа на апартхејд. Се разбира дека ние, бидејќи немаме што да криеме, и тоа ќе им го дадеме на увид. И покрај тоа што ваквото барање од финансиската полиција е повеќе од чудно, Алфа ќе го обезбеди она што се бара. Телевизијата согласно правилата ги започна техничките подготовки. Инспекторите се предупредени од техничкиот персонал на телевизијата дека станува збор за многу сложена техничка операција која бара многу време и сериозни финансиски средства. Станува збор за многу голем материјал за кој на инспекторите ќе им требаат години само да го прегледаат. И на крајот ќе се соберат околу 6000 часа програма, 8 часа на ден, 5 дена во неделата, ќе им требат 7,5 години да го прегледат тој материјал. Во секој случај, јас им, бидејќи ние тоа ќе им го обезбедиме, и обезбедиме, им посакувам добро гледање, убаво да си поминат и да уживаат во програмите и производството на Алфа телевизија следните 7,5 години. Телевизија Алфа работи согласно законите, правилата и добрите практики, вршејќи дејност од национален интерес. Освен тоа што им стои на располагање на сите државни органи, телевизијата стои на располагање на јавноста, која самата може да го процени квалитетот, објективноста и професионалноста во нашата дејност.